Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме chocolate truffles, односно чоколадни тартуфи. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 280 грама темно чоколадо, 284 милилитри полномасна павлака и 50 грама несолен путер. Како додаток за тартуфите ќе ви треба какао во прав, ситно исечкани ореви и кокос. За подготовка на овој рецепт користиме делимано касерола. Време е за сечкање. Исечкајте го темното чоколадо на крупни парчиња. Обидете се да најдете чоколадо со највисок процент на какао. Ќе одговара сѐ преку 70 проценти. Земете ја касеролата и загрејте ги павлаката и путерот заедно, мешајќи ги за путерот убаво да се растопи и да се спои со павлаката. Ако путерот не се растопи, подоцна ќе се појават грутки кога ќе спадне смесата за тартуфите. Тргнете ја касеролата од оган и потоа измешајте ги парчињата чоколадо со смесата од путер и павлака. Продолжете да мешате додека да добиете мазна смеса и чоколадото убаво да се раствори. Подгответе ги додатоците. Овде користиме какао во прав, кокос и сечкани ореви. Извадете ја смесата со лажица за да добиете еднаква количина, ставете ја во додатоците и со раце направете топче. Повторете го процесот со сите додатоци еден по еден. Со овој рецепт лесно се прават 30 до 40 тартуфи. Тартуфите ги сервираме на чинија со малку какао во прав како декорација. Слободно експериментирајте со додатоците. Нам ни се допаѓа кокосот бидејќи дава ефект на божиќен снег. Исто така можете да направите и жестоки тартуфи за возрасните ако им додадете малку алкохолен пијалок, Бейлис или рум. Пробајте ги дома. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.